Во Кочани започна со работа новоформираниот ракометен клуб Кочанец. На прес пред јавноста беше промовиран клубот, а основачите ја истакнаа идејата за негово формирање, чија главна цел е развивање на спортскиот дух кај младите во Кочани и соседните општини. Идејата е многу поодамна да го формираме Кочанскиот клуб, да се вратиме за поназад, да се сетиме на успесите што ги имаше Кочани како ракометен клуб во машка и женска конкуренција. И затоа ентузијастите на овде што се сите на оваа маса, значи, се собравме и решивме, значи, да го отвориме овој клуб и да го вратиме сјајот на ракометот во Кочани, градот што познат и по фудбалот, значи, секако беше претходно познат и по ракометот. Тренинзите ќе се одржуваат понеделник, среда и петок од 19 до 20 часот во спортската сала во Основното училиште Никола Карев и вторник и четврток од 18:30 до 19:30 во спортската сала во Основното училиште Малина Попиванова. Со децата ќе работат стручни лица, професори по физичко и здравствено воспитување и поранешни ракометари. Тренинзите ќе ги одвиваат неколку еминентни луѓе. Зборам, ќе почнем со колегата професор по физичко Славјан Паунов, сегашен сѐ уште активен тренер, голман во прва лига во Радовиш. Бившиот ракометар, исто така голман, професор по физичко Александар Шалевски, јас професор по физичко Благој Петров и докторот Оливер, вака ќе го наречам доктор, ама тој е исто така поранешен ракометар. Освен споменатите лица, Петров додаде дека ќе има вклучено и дополнително лице кое ќе работи со девојчињата. Уписите се во тек и сите заинтересирани од Кочани и соседните општини може да се пријават и запишат во споменатите термини. Со децата ќе се работи во две нивоа, посебно за помалите од 7 до 8 години ќе биде вклучена и корективна гимнастика. За почеток ќе се запишуваат деца од 7 до 14 години, а до година членови на клубот ќе можат да бидат и повозрасни над 14 години. Клубот е регистриран како ракометен клуб и реквизитите и целосната опрема која е потребна веќе е набавена. Месечната членарина изнесува 600 денари, а во текот на месецот ќе се реализираат од 12 до 18 тренинзи.